Три атрактивни локации во Штип ќе добијат ново улично осветлување. Се работи за нови лед светилки кои освен што ќе штедат, ќе даваат и подобра светлина од веќе постоечката. Ова денес го најави штипскиот градоначалник Благој Бочварски. Тендерска постапка во три сегменти. Едниот сегмент е кружниот тек, новиот кружен тек кој што го веќе изградивме, кој што функционира, каде што наскоро веќе е во тек работата и наскоро ќе се постават столбови и ново лед улично осветлување со 9-метарски столбови, со што влезот на градот ќе добие еден поубав лик, во вечерните сати ќе биде таму осветлено, како што доликува на еден модерен град. Тоа е само едниот дел од набавката, но имаме уште две затворени веќе тендерски постапки, а тоа е влезот на градот од Скопје, од Кампус 4 до кружниот тек, а тоа е делницата каде што веќе го реализиравме тротоарот, кој што е веќе готов. Таму исто така ќе поставиме улично осветлување ново, со нови столбови, 9-метарски столбови, со ново лед улично осветлување. И третата локација е целата обиколница од кружниот тек на булеварот Гоце Делчев до спојот со булеварот Партизанска, преку мостот кој што ќе биде поставен наскоро, така што ќе имаме три нови локации со ново улично осветлување.